Председателот на Сдруженијето на инвалидски пензионери од Охрид заработи кривична пријава. Според полицијата, тој ја злоупотребил службената положба и фалсификувал деловни книги. 75 годишниот председател со лажни податоци од мртви лица го фалсификувал и својот избор за председател во 2011 година. Поднесувал лажни податоци за 20 членови и подписници на собрание, кои не биле членови на Сдруженијето на инвалидски, току членови на Сдруженијето на старост. Во текот на оваа година, работејќи по пријавата СВР Охрид, изврши контрола на документацијата во Централниот регистар на Република Македонија. При тоа е констатирано дека пријавениот од 2009 година навака води како член лице кое што во текот на 2009 година било починато. Знаеки го тоа, сепак внел лажни податоци и го водел ова лице како редовен член на Сдруженијето. Со фиктивните членови на Сдруженијето, председателот си туркал и други одлуки. Лажните податоци ги внесувал во службените документи кои ги заверувал со подпис и печат. Незаконските дејства ги откри полицијата од увидот во документацијата од Централниот регистар зашто председателот го товари за две казнени дела, злоупотреба на службената положба и фалсификување на деловни книги.